Денеска е посебен ден и можноста граѓаните да го користат своето уставно и законско право за слободно изразување на својата волја, низ процес на гласање и изразување на волја во кутијата за гласање. Секако, сметам дека учесниците во изборниот процес и во кампањата предизборна успеале да допрат до волјата на граѓаните, да ги убедат по однос на определбите, секој од нив по програмските определби за пристап кон гласањето. И секако денеска тоа треба да се изрази низ волјата на граѓаните во кутиите. За мене како премиер секако е особено значајно што од сабајле, значи од почетокот на денот, првите информации што ги добивам е фактот што изборите течат нормално, без никаков проблем на сите изборнички места. Отпочна процесот на време и тече онако како што е предвидено и со закон и како што би требало да биде, впрочем, и тоа е апел да продолжи, значи, во текот на денот, во ваквиот ритам, мирно, без никакви проблеми, без никакви влијанија, да можат граѓаните да ја изразат својата волја. Секако, значењето на овие избори е од особено значење, особено во фактот и поради фактот што ово не се избори со кои што ќе се добие нова власт или кој ќе биде носителот на власта, него е битно од контекстот во кој правец земјава ќе оди после изборите. Секако, во овие три децении самостојност на државата, основна определба е дека земјата и граѓаните претендираат кон Европската Унија и ние сме должни тоа да го обезбедиме, а секако граѓаните низ својата волја изразена во гласањето тоа ќе го потврдат. Ние сме должни тоа да го обезбедиме, а имајќи предвид, значи, состојбите глобални и во регионот, сметам дека мнозинството граѓани тоа ќе го искажат и низ процесот на гласањето. На нас останува тоа да го обезбедиме и се надевам дека во текот на денот процесот ќе тече како што треба и апелот како премиер е тоа да се испочитува до крај. Во крајна инстанца, тоа е слободна волја на граѓаните, ние сите сме должни тоа да го обезбедиме за граѓаните и јас сум убеден дека тоа така и ќе биде до крајот на денот.